Добре дојдовте во Искористи го денот на најдобар начин, игра дизајнирана да им помогне на учесниците да развијат самосвест и да разберат како нивните денешни постапки го обликуваат нивниот иден успех. Започнете со организирање на учесниците во мали групи од три до четири лица. На секоја група дајте мали листови хартија, пенкала и маркери. Откако групите ќе бидат подготвени, упатете ги да создадат измислен лик заедно. Охрабрете ги да му дадат име, возраст, хоби, омилени предмети и да ја опишат неговата или нејзината фамилија. Откако секоја група ќе го заврши својот лик, поставете им две клучни прашања. Што сака нивниот лик да направи утре? И што сака да постигне за 3 години? Осигурете се дека запишуваат по четири до пет одговори за секое прашање на посебни листови хартија. Потоа, водете ги низ процесот на поврзување на нивните одговори. Замолете ги да бараат теми или образци. Тие можат визуелно да ги групираат поврзаните одговори и да нацртаат врски меѓу нив на постер или табла. Откако ќе ги пронајдат врските, поканете ја секоја група да го претстави својот лик и да го објасни односот помеѓу краткорочните и долгорочните цели. По презентацијата, водете групна рефлексија со водечки прашања. Дали постои врска помеѓу акциите што ги преземаме денес и личноста која сакаме да станеме во иднина? Дали имаат сон или проект за иднината и кои чекори можат да ги преземат денес за да се приближат кон него? Заклучете со потсетување за моќта на секојдневните акции. Дури и малите чекори можат да направат голема разлика во обликувањето на животот кој го посакуваат. Оваа активност е дизајнирана да ги мотивира и охрабри учесниците да го искористат секој ден на најдобар можен начин.